Здраво! Јас сум Деспина, на Галено Деси. Ве молам, не плашете се од мене. Ве молам. Никој не знае дека живеам тука. Ох, се кријам веќе 500 години. Мислам, последниот пат кога излегов да си поиграм со две дечиња, толку се исплашија и врескаа од страв, што се скрив. И еве, дури сега излегувам на површината. Ајде, брзо качете се и ќе ве повозам. Само кратко, да не ме види некој. Ако ме види, ќе биде страшно. Одиме сега, а потоа ќе морам пак да се скријам. Мораме да се вратиме побрзо, да не ме забележат. Знам како да не мора никогаш веќе да се криеш. Деси, може онака да направиме. Проблемот беше како да ја пренесат Деси до волшебната шума. Деси беше многу голема. Во тој миг на Боби му текна супер идеја. Леле, колку беше Деси среќна што се запознава со еден вистински змеј. Ум, тум, тум! И така, Деси влезе во мрежата, а мајката змеја зграпчи мрежата со своите канџи и ја крена високо, високо во облаците. Таа брзо леташе кон волшебната шума, а таму, полека, полека, ја спушти Деси во малото шумско езерце. Од тој ден, Деси си живееше среќно во нејзиниот нов дом, а Биби и Боби постојано ја посетуваа. Јеј! Деси нуркаше длабоко, длабоко до дното на езерцето, бркајќи две палави змивчиња. И тогаш Деси откри една џиновска школка. И школката тогаш почна да се отвора. А кога се отвори, што имаше таму? Еден огромен бисер. Леле, колку се израдува Деси. А таа веднаш го зеде бисерот и го однесе горе на брегот од езерото. Ум, тум, тум, колку сум среќна! Си имам бисер! Мој и само мој бисер! Ум, тум, тум! Ун, тун, тун. Деси! Деси, те молам, врати го бисерот во водата! Не, не го враќам! Убавиот бисер е мој! Деси, немој да се караме! Врати ме назад во водата!